Од Центарот за социјални работи Кочани информира дека во тек е обновата на документите на корисниците на парична помош за трето и четврто дете. Во Кочани 406 корисници се регистрирани и до 31 март ќе може да си ги обноват документите, информираше директорот Кирил Ковачев. Во Центарот за социјални работи Кочани започната е обновата за обновување на документацијата за корисниците кои што се корисници на родителски додаток за трето и за четврто дете. Вкупно корисници кои што го користат ова право се 406 по двете права, значи 398 се корисници кои што го користат правото родителски додаток за трето и осум корисници имаме кои што користат правото на родителски додаток за четврто дете. Центарот за социјални работи Кочани на време ја обезбеди потребната документација која што бесплатно им се даваат формулари на корисниците и од 1 јануари ја започната обновата. Вкупно од овие 406 корисници до сега, до денес, заклучно со денес, ме информираа службите утринава дека до 22 јануари вкупно 214 корисници го имаат и имаат обновено документацијата. Корисниците на детски додаток за трето дете добиваат месечно по 8362 денари, а за четврто дете по 11.706 денари. Од Центарот за социјални работи велат дека до денеска 214 корисници ги обновиле документите и очекуваат дека обновата ќе заврши пред утврдениот рок. Инаку во тек е обнова на документи за корисници на социјална парична помош, додаваат од Кочанскиот центар за социјални работи.